Ако птиците имаат вистинската слобода, тогаш пилотите се најблиску до нив. Храброста и смелоста да ѝ се пркоси на висината е нивната главна карактеристика. Нас не фаќа еуфорија тоа што наскоро ќе полетаме. Врзете се, полетуваме! На височина од околу 1000 метри погледот кон Скопје е фантастичен. Професионалноста на пилотите прави овој лет да изгледа како вистинска рутина. Нивната одговорност е навистина голема. Како што пораснав тука на овој спортски аеродром, каде што и моите родители се имаа запознаено, како татко ми како инструктор по летење и по падобранство, има носено уште од раните години и мислам дека од тука дојде целата љубов према авиацијата. Прво е најбитно е желбата. Без желбата не може да се стане пилот и мотивацијата е многу битна, бидејќи станувањето на пилот е еден, да кажам, подолг и макотрпен процес у обзир на учењето. Без страв нема летање. Првото е тоа. Не постои бестрашен пилот или бестрашен падобранец. Стравот те држи во една безбедна зона каде што адреналинот се активира и едноставно ти помага да ги донесеш одлуките за безбеден лет на еден авион. Па да, поубаво ми е кога сум горе него на земја. Побезбедно се осеќам, едноставно. Секој кој сака да стане пилот со доволно самодоверба и посветеност на обуките може да се стекне со лиценца за летање. Потоа само небото е граница.